Дека добрата јагода успева на овие простори е доказ е годата на Павле Јовановскиот селото Драмче, кој што со природно ѓубрење и добра нега, од површина од 1 декар добива околу 850 килограми природна домашна јагода. Добра јагода е потребно ровка, песоклива земја и нормална влага и нега. Опупување, прочување и заштита од елементарни непогоди. Јас ги имам заштитено со мрежа од невреме, а подлогата, почвата е покриена со слама. Моменталната влага е доволна за да се произведе квалитетна јагода, меѓутоа кога сушата настапува, Павле Јовановски и за тоа има решение. Наводнување во денешни, сегашната сезона што е, нема потреба, годините кога е сушно, имам базенти 3, околу 80 кубни метра вода собираа и одржувам во сушниот период. Од продажните години имате ли количина, колку годишно може вкупно од сите сезони да ги речеме? Минатите години, една година имав од таа површина околу 850 килограми евиденција воде продадени, плюс другите разноски што не сум ги евидентирал. Значи може до 1000 килограм од декар. Производството на своите јагоди пензионерот Павле Јовановски исклучиво го пласира на локалниот пазар, додека од неговите јагоди имаат вкусено и роднени пријатели во Скопје. Исклучиво за локалниот пазар. До Берово, Каменица и тука Делчево. А ми бараше за Скопје како еколошки и органска храна, бидејќи хемикали не се требувам. Меѓутоа цената не ми ја кажа која е. Ја да берам само и тие да ги носат. Так. Инаку прекајки на свој во Скопје, кој ги пробал таму, сите прашували од каде се овие јагоди. Тој има смислено и своја собствена заштита од невремето, која години наназад дава резултати. Таму кај што мрежата не е ставена, во сончевите, топлите денови, јагодата е малку по друга, по неквалитетна. Инаку јагодите ги одгледува во неколку врсти, меѓутоа најквалитетната според него е јагодата месечерка, која што може да ја вкусите доколку го посетите неговиот штанд во централното градско подрачје.